Почитувани гледачи, добре дојдовте во новото издание на 24 од Се срце. Знаете дека во 9:15 се дружите со мене, со Сања и со Мартина. Јас сум Елена Џугуманова, иако можеби не ви звучам баш така, меѓутоа ќе ми извините и нема тоа да ви биде пречка за да останете со нас во следните 35 минути, бидејќи ќе зборуваме на тема која што верувам дека ќе ве задржи пред малите екрани и ќе го привлече вашето внимание. Знаете дека по 9:30 ги гледаме рекламите и потоа ви даваме можност и вие да се јавите во емисијата доколку сакате да поставите прашање или да побарате совет. Секако тука сме да ги слушнеме и вашите искуства. Нешто што предвреме ви го најавуваме, настан кој што ќе се одржи во недела во хотелот Континентал, организиран од Сдруженијето за заштита на правата на животните Анима Мунди. Настанот многу едноставно ќе ви го најавам само како Вегефест 2015 и веќе добро знаете за што се работи. Меѓутоа, овде со нас во студиото се Радмила Пешева и Столе Вилковски за да ни појаснат како помина лани Вегефест, кој беше поводот за воопшто да се почне ваква манифестација и секако што е сето она што ќе можат годинава да го очекуваат посетителите. Добро дојдовте. Благодарам за поканата. Еве не четврта година веќе традиционално Анима Мунди го организира Вегефест есенски. Се поклопува ноември месец на веганство, октомври месец на фармски животни. Так. И оваа година го правиме во Континентал. Значи, Вегефест има една замисла, така панагюрска, се нуди вкусна храна. Целта ни е да, да покажеме, да ги потикнеме луѓето, да преминат нели кон веганска исхрана, да покажеме дека билната исхрана, без која што не вклучува нели исхрана со која исклучува животински продукти, млеко е исто така подеднакво вкусна, многу здрава. Так. Да направиме една дружба преку имаме овој пат едукативно каче нели за деца, забавно каче, значи преку една забава и дружење и вкусна дегустација на храна да го приближиме овој стил на живот до скопската македонска публика. А инаку основна идеја е нели да го ја спречиме експлоатацијата на фармските животни. Ние сме со Вегефест застануваме и воопшто идејата за Вегефест е да се намали конзумирањето на месо и месни производи, млечни продукти, за да се намали нели експлоатацијата на животните, затоа што веганството во својата основа всушност е тоа, многу помалку е диета, многу повеќе е едно социјално движење, етичко движење, општествено движење за една значајна промена, а тоа е да се намали месната индустрија и животните да се спасат од експлоатација човечко, односно нивно целосно ослободување. Еден интересен податок кој што јас го најдов на интернет вели дека извештај на Обединетите нации за климатските промени, ова би било интересно за гледачите, вели дека местната индустрија произведува најмногу стакленички гасови, дури повеќе од целокупниот светски сообраќај. Така што оние кои што може би не ги сакаат толку многу животните, сигурно го сакаат своето здравје и сакаат да живеат во жива средина, во здрава животна средина, така што ако не животните, тогаш ќе имаат и други поводи зошто би се завртале кон веганство или кон вегетаријанство. Јас би им напоменала само на гледачите неколку славни имиња кои што се вегани. Меѓу нив се Бил Клинтон, Елен Деџенерес, познатата водителка, Аланис Морисет, Ози Осборн, Хоакин Феникс, Алиша Силвесторн, Майк Тајсон и Том Јорк од Radiohead, кој што вели дека причина за тоа зашто да стане веган е една песна од Смит со наслов Meat is Murder. Столе, овде можеме јас колегите од режијата пред да ти го поставам прашањето, ќе ги повикам да ни го пуштат на прво клипче фотографии од најавата за годинашниот Вегефест, да ги погледнеме низ фотографии она што го подготвивте всушност вие. Радмила ги спомена фармските животни, нагласувате дека се речиси невидливи. Дело до оние слогани кои што беа испишани на бројни таблоа на сите оние слики кои што се споделија од минатогодишниот Вегефест беа
паролиот типот на ја страдам во тишина, затоа ти биди мојот глас, пријатели, а не храна, избери живот, а не насилство, оние што ги сакаме, не ги јадеме, дали ти сакаш животни, едното го сакаш, другото го јадеш. Зошто ова беше впечатливо, бидејќи ќе видат понатаму гледачите, имаше фотографија која што беше наполу кученце, а наполу младо теленце, ќе ме поправите ако грешам. Еве да се насочиме кон фармските животни. Зошто акцентот го ставате токму на нив најмногу? Вака, како што вели мотото на овогодишниот Вегефест, животните не се продукти, животот нема цена. Добра е она асоцијација на полукуче, полукрава, бидејќи во суштина нема разлика помеѓу нашите домашни миленици и фармските животни. Само затоа што едните ги конзумираме, а другите не, во суштина друга разлика нема. И подеднакво секеат и болка, подеднакво секеат и страв, подеднакво секеат и страдање и мајчина љубов, така што во тој поглед се исти. Оно што се случува во кланиците, односно позади зидовите, оно што е скриено од човечкиот поглед, е страшно. Фармските животни се едни од најискористуваните животни воопшто на планетата Земја, меѓутоа се секогаш надворот од нашиот поглед, надворот од нашиот видокруг. Затоа велиме дека се најбезгласните животни кои во суштина најмногу страдаат. Би се согласиле дека некако се доживува, за жал така се доживува ситуацијата. Кога ќе видиме сладко маченце, реагираме многу фино, меѓутоа кога ќе видиме младо јагне, едноставно велам повторно, за жал така реагираме. Конзумирањето на експлоатацијата на животните и пред се конзумирањето на месо, исклучително работа на навика, работа на едноставно е згодно, достапна е таа храна, лесно достапна, работа на традиција и работа на вкус, ништо повеќе. Значи, тие животни сме учени, тоа е апсолутно културолошки еден пристап. Тие животни сме учени да ги третираме како сировина, да гледаме на нив како сировина, како предмети, како храна, така да склони сме на кучиња и мачки да даваме антропоморфни карактеристики, додека на свиња, крава, не. Да. Затоа, меѓутоа, животните се исти. Станува збор за интелигентни животни со свој емотивен свет, со интелигенција на 4-годишно дете, животни кои што си имаат своји законитости, кои што во своето крдо и во својот, меѓу својот вид бираат другари, правила, имаат свој начин на живот. Имаат сосема еден богат социјален живот кој што оваа индустрија на експлоатација ги занемарува. Значи ги третира чисто како производствени машини, ги донесуваме на овој свет, ги размножуваме масовно само за да бидат убиени. Ги растеме и ги чуваме во одвратни услови на индустријски фарми, значи во одвратни услови. Потоа следи нивниот транспорт до кланица и на крај најмизерниот крај кланица. Без граметика, значи буквално како предмети. Се она што се, кога истите некакви дејанија би се аплицирале врз куче или мачка, оние што има дефинитивно статус на домашни миленици, тоа би го доживеале како страшно. Страшно и таквите луѓе за такви физички злодела врз животни одат во затвор, тоа е кривичен престап. Сега ќе кажат постои хумано се третира животните, тоа е све урегулирано хумано колење. Не постои хумано колење. Животните седат во производствена линија и чекаат едно за друго. Значи гледаат што се случува. Тоа се нивни браќа, сестри, пријатели, затоа што рековме дека тие се апсолутно имаат способност за социјална интеракција меѓу својот вид. И тоа го прават. Тоа се интелигентни животни, многу повеќе интелигентни од кучињата. По природа радознали. Значи, уништуваме се што е во нивна, што е природно и што е нормално за нив, што е карактеристично за нивниот вид. Понатаму, да речеме, оваа индустрија, која што е чисто индустрија на насилство, значи, ние сакаме да кажеме, животните не се веќе продукти, месото не е нешто што ви се продава во тетрапак или во стиропор, во веро. Тоа било нешто што дишало, што имало живот, кој што за него животот бил важен. Тоа што се случува во неговиот живот, за тоа животно било важно. Значи, индустрија на измачување. Интересно е тоа што воопшто не ни треба. Што веќе во денеска во нутриционизмот, многу јасно се кажува дека месото апсолутно не е потребно во човечка исхрана.
дека ние не сме предодредени да јадеме месо, дека сите здравствени проблеми кои што се јавуваат во животот на еден човек доаѓаат од неговата погрешна исхрана, понатаму млечните продукти, јајцата, задржавме само на овие животни кои што ги колат, меѓутоа зборуваме тука и за кокошки, мисирки, така, буквално сите кои што се користат за исхрана. Не прашуваат зошто млеко да не конзумираме. Млекото не е страшно. Млекото апсолутно е подеднакво како и млечната индустрија. Сите тие, значи, те линјата кои што кравата ги дава за да дава млеко, кој што мора да ги роди апсолутно без исклучок се убиваат и завршуваат за младо јунешко. Кравите живеат живот, производствени машини се, даваат млеко, место 20 литра, колку што е нормално, 100 литра дневно, значи подвргнати на хормони, во ужасни услови, за да ги издржат условите на економска исплатливост, значи фармерите ги чуваат во мизерни услови, не се исплати да се инвестира за сметка или да се добие так производ ефтин и така натаму. Значи, без никаква медицинска помош, во ужасни клюкани со антибиотици, за да може да се справуваат со болести во таа Валкани, во тие прљавштини каде што живеат. Значи, сето тоа човекот после го конзумира. Таквото животно има скратен животен век. Кравата, кога ќе престане да дава млеко, веќе кога измолзе, исто завршува на кланица. Значи, нема ништо хумано воопшто во млечната индустрија. Подеднакво, млекото ние, како често символички кажуваме, дека млекото има црвена боја. И не бадијала, ќе кажеме, Пол Маккартни кажал, кога зидовите на кланиците биле стаклени, сите би биле вегетаријанци, еден просечен човек е заштитен од насилството што се случува во оваа индустрија. Едноставно, тргнато му од пред очи и не размислува. Го купува месото и млечните продукти како продукт и прехранбен продукт, без да размисли за тоа што стои. Затоа и Вегефест, да научиме дека постои храна која што е повкусна, а истовремено која што е која што е сочувствителна. Значи, ние сме сега исправени пред еден... Секој пат кога конзумираме месо и млечни производи човекот и кога експлоатира животни за било каква намена, нели веганството е поширок поим, човекот паѓа на му пред моралниот и етички испит. Значи, ние, за нас е морален императив ако сакаме да живееме правилно според оние принципи што сами сме ги поставили како човечки вид, нели? Тоа е хуманост и така натаму заштита на планетата. А да не зборуваме што никогаш никој нема да ги посочи фрапантната штета што ја прави ова индустрија на експлоатација на животните врз животната средина. Значи, далекосежни последици, далекосежни, фрапантни. Веќе знаеме, алармираат дека питка вода ќе нестане, ќе има проблем со питка вода, земјината топка за 20 години, значи тоа е во блиска иднина, ние сите ќе бидеме сведоци за тоа. Месната индустрија троши 1000 пати повеќе вода отколку да произведе 500 грама месо, отколку да произведе 1 килограм жито. Значи, ако е 1 литро доволно за 1 килограм жито, со кој што ќе се наранат можда 10 луѓе, за 1 килограм месо потребни се 10.000 литри вода. Значи, можете замислите кои се разликите. Која е таа количина, која е разлика? Да не зборуваме така за дефорестација, дека најголем проблем за една дефорестацијата е ослободување површина за гајање на стока и за сточна храна, уништување на вода, испуштање на метан и отровни гасови, што овие животни ги... И што веќе во светот позната ва статистика, 60% од обработлива почва се користи за сток. Така. Значи, место од кое што може да се храни, да произведува храна за луѓе, тоа е сега наменето за производство на храна на стока, за после да се направи за месо, да се продава месо, кое што апсолутно го гледаме тука моментот на профит, а не моментот да се наранат луѓе и добробит на луѓето. Значи, само што никој со тие факти не манипулира во јавноста. Така. Односно 26% од целокупната земјина површина. Меѓутоа, само уште еден аспект јас би додавал, дека нашата идеја со Вегефест е да им прикажеме на луѓето дека можат да се хранат и здраво и вкусно, односно многу поздраво и многу повкусно, без да користат никакви продукти од животинско потекло. И самите знаеме, да не заборавиме дека Светската здравствена организација го стави црвеното месо на листата на отровни материи, заедно во групата со азбестот и со, ако так не се лажам, со цигари, со амониумот, со тутунот и така натаму. Така. Можеме да направиме кратка пауза, ќе ги погледнеме рекламите, потоа ќе се вратиме веднаш во студиото за во детали да ви објасниме, односно да ви посочиме што секе можете да видите годинава на Вегефест. Се враќаме веднаш.
Под палката на миленикот на македонската публика, маестро Емил Табаков од Бугарија, следува импресивниот концерт «Фантастичен бутик» со македонската филхармонија. Со оркестарот ќе настапи Александр Князев на виолончело од Русија, еден од најхаризматичните музичари на неговата генерација. Во негови раце ќе прозвучи концертот за виолончел и оркестар од Camille Saint-Saëns, а од брилјантниот француски композитор оваа вечер ќе слушнеме и атрактивната поема «Танц на мртвите». Концертот премиерно ќе го донесе и изворедниот балет «Фантастичен бутик» на Росини и Респиги, кој несомнено ќе ги разбуди сите сетила. Не пропуштајте! «Фантастичен бутик», 13 ноември, Дом на РМ, 20 часот. Македонска филхармонија, без зборови. Секоја мешавина чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачината со единствена грижа и љубов за вас. Ново од палетата на Good Nature. Медицински чаеви премиум. Од Алкалоид, Скопје. Радмила Пешева и Столе Вилковски од Анима Мунди денеска ми права друштво овде во студиото на 24 вести. Зборуваме, односно ви го најавуваме, она што ќе се случува во недела, ВГФЕС 2015 во хотелот Континентал. Зборувавме за хуманиот аспект и секако за здравствениот аспект на веганството. Меѓутоа, овде е време, сметам, подетално да им ја представиме програмата за годинашното издание на гледачите. Јас само ќе им најавам дека од овој момент, доколку имаат прашања, можат да се јават во емисијата и секако да постават прашање, да споделат искуство, да побараат совет. Столеве, да почнеме со тоа, што, како е замислен концептот, како ќе изгледа оваа манифестација оваа година и што е сето она што ќе можат да го слушнат и да го видат гледачите? Ово годинешниот ВГФЕСТ е концепиран во така наречени 4 дела, така, од кои едниот е циклус предавања. На самиот ВГФЕСТ имаме одлични излагачи, одлични предавачи, доктори и магистри кои ќе зборат на темата, ќе се навратам малку повторно на нив. Ќе имаме така наречен забавен дел, каде што ќе можат граѓаните да видат излагачи кои ќе прават вежби кои се добри за здравјето. На пример, ќе има йога вежби, ќе има вингчу вежби, ќе има вежби кои генерално се одразуваат позитивно на сите граѓани што ќе дојдат да го посетат штандот, односно фестивалот. Ќе имаме изложбен дел, каде што излагачи ќе имаат изложено храна, најразновидна вкусна храна која ќе можат да пробаат сите што ќе дојдат, и ќе имаме еден. Оде можеме, јас колегите од режијата ќе ги замолам, а веќе ги гледаме сликите, за да можат гледачите да видат подобро за што зборуваме. Ова се фотографии од минатогодишното издание. Така, те прекинав повели. Нема проблем, само да кажам дека ќе има и дел за деца, наменет за деца, кој ќе трае од 11 часот до 3 часот, во кој ќе бидат, ќе има театарска представа, Ојле Брада во животинска балада, од господинот Рача Кацаров, ќе имаат магионичар кој што ќе ги забавува, ќе имаат професори кои ќе работат со нив на тема «Ги сакам животните». Так. И како што веќе реков, ќе има циклус предавања кои што да почнеме со предавањата, да му дадеме можност на гледачот кој што не чека линија, тоа беше сигнал дека имаме гледач кој што веројатно сака да постави прашање. Добар ден. Добар ден. Претпоставувам дека имате прашање. Многу е добра. Јас имам едно искуство, сакам да го споделам со вас. Повелете. Во Германија бев во друштво со веган. Така. И таа домила кутренце. И кутренцето, на жалост, имаше долма малце испакната вилица. И јас малце се насмејав, што погрешив. Женава што го чува кутренцето, го удомила и го љуби. Бидејќи го оставили некои уруге, а името му е Чил. Чили значи лута, а тоа е толку миролюбиво и благородно. Не конзумирам, не конзумира такви работи, што и јас истото го споделувам. Си размислував дали рибата е добро, бидејќи има е витамините, меѓутоа сакам да ми кажете дали е како замена на рибата, јаткастите, плодови и така натаму. Се трудам да избегнам тие храни. Во последно време, овие 7-8 години, не конзумирам.
за месо, етвен редко и то сакам да го намала. И кај мене работата е апел на луѓето за заштита на животната средина и природата како зеленило и заштита кон животните и едноставно пробудување на свеста кај луѓето. Так. Благодарам. Јас би ве запрашала да останете што малку на линија да ве прашаме дали чувствувате подобрување на вашата здравствена состојба од како не јадете месо? Па јас се чувствувам срекна едноставно, и тоа сум вознемирена, бидејќи живеам во околности и средина, и што не се почитува тој закон. Так. И тоа ме многу вознемирува. Лично јас сум задоволна. Ви благодариме за јавувањето, одлично е кога ќе се слушне вакво искуство. Така, так. Околу рибата, јас би рекол дека исто и рибата спаја во категоријата на месо, пред се од аспект на исхрана е лоша затоа што има пред се жива во секоја риба. Меѓутоа, бидејќи јас не сум доктор, би ја поканил гледачката да дојде на самиот ВГФест да и бидејќи ќе има предавање и тоа. Ќе ми дозволиш јас да споделам со гледачката и секако со сите останати гледачи податокот што го прочитав на интернет подготвувајќи се за оваа емисија. Податокот е од Светската здравствена организација која што препорачува бремените жени да не јадат туна и скуша заради огромната концентрација на жива која доаѓа од бродовите, од отпадните води, загадените. Не само тие две риби, воопшто се рибите се сунгер за отровни метали и тешки метали. Така, општо е за сите риби, меѓутоа особено се нагласени туната и скушата. Така, веќе е сосема јасно дека риба не е препорачена да се јаде. Сите тие омега масти, сите корисни материи може да се најдат во билна исхрана без оглед на тоа јатка, сплод или нешто. Меѓутоа, ние оваа година поканивме експерти, тројца нутриционисти. Јадранка Бибан, кој знае кој пат повторно дојде кај нас, која што не знаеме со незината осмица, можат конкретни совети да даде за бремени жени, исто така и за новороденчиња. Да, сите оние што имаат прашања, дали е здраво, кој што се плашат, може би да не погрешат, ако направат таков избор, ако се свртат кон билна исхрана, ќе може да поразговарат со експертите кои што ние ги поканивме, значи нутриционисти, доктор, ќе дојде доктор Александар Митов, кој што и самиот беше креатор на програмата на владата за здрава исхрана, кој што е специјалист за како екологијата и исхраната делува врз здравјето. Значи, тоа ќе биде предавања и ќе има еден интерактивен дел, каде што секој ќе може да може детално да ни ги посочи предавањата и професорите. Јас те прекинав пред да се јави гледачката. Не е проблем. Циклусот на предавања ќе го отвори магистар Владко Таневски, кој е предавач на меѓународни обуки од областта на безбедноста на храната и нутриционизмот. Потоа ќе имаме тема психологија во веганството од доктор Јадранка Бибан. За незе, мислам дека сите знаат кој е. Ќе имаме тема здрава храна, практичен водич низ веган прехранбената пирамида. Ќе имаме тема нутригенетика и исхраната е многу повеќе од доктор Александар Митов, кој веќе го спомнавме, и ќе имаме вежби и храни се здраво одделена најческа, кој е исто така наш познат нутриционист и долгогодишен фитнес инструктор. Мислам дека ќе ги задоволат овие предавачи кои се навистина квалитетни оваа година. Сите кои имаат прашања ќе можат да добијат одговор. Ќе бидат на високо ниво задоволени. Имаме сега гледач на линија кој што веројатно сака да постави прашање или да сподели искуство. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Доколку не слушате, повелете со вашето прашање. А ја покасно се вклучив во емисијата. Може и веќе разговаравте на таа тема, зашо веганството е по-полезно или по-добро од обичниот начин исхрана, балансиран исхрана, да кажем. Така. Ова веќе го разговаравме, меѓутоа можеме да ви одговориме. Така? Така. Веганството е термички не се обработува храната. Не, тука е. По веганството. Така. Ќе ви ги објасниме принципите на веганството во продолжение. Така. И ред други работи се со пестициди, со инсектициди, прскани, како тоа е полезно за човекот, а друго, нели, има разни работи, сега се зборува дека рибата била со жива, со метали, со... Тоа ми беше. Така. Ќе добиете одговор на вашето прашање, а само ќе прашам дали имаме повторно гледач на линија, да постави гледачот повторно прашање, па да им одговориме на двајцата. Добар ден. Добар ден.
Повелете со вашето прашање. Стално слушаме здрава храна. Здрава храна значи местни производи, а нашите деца од најмала возраст се без куини во училиштата. И мора да му ставиме дали е, мислам, нон-стоп суха храна. Так. Местни производи, сендвичи, тостови, и нема кој да се загрижи да види во куините малите деца што јадат. Можеш да забележка. Да поставиш здрава храна? Не. Нон-стоп се зборува за здрава храна. На секоја телевизија здрава храна, не здрави местните производи, а најмногу децата од најмала возраст, реков, дека јадат нездрава храна. Ако има куина во училиштето, ќе има и манджа, и здрава храна, и се. Значи, училиштата од тука, Министерството, не погледнува како се хранат нашите деца. Благодарам за ова. Храна нема... Така? По нездрава храна нема што. Значи, пуштени се училиштата да трчаат децата по улиците, да трчаат по сендвичи, по тостови, по най-нездрава храна. Така. И треба малце да обрнат внимание. Не само здрава храна, ние знаем што треба да, да јадам. Нема глуп човек, нема... Никој не е... да не знаеш што треба да се храни. Така. Ви благодарам за вниманието и секако заевувањето. Да им одговориме на двајцата гледачи кои што се јавија. Првиот постави прашање кое што се однесуваше на термичката обработка на храната. Значи веганството не значи термички необработена храна, така. Туку веганството значи начин на исхрана кој не вклучува животински продукти. Така. Тоа не значи дека ние јадеме само сирова храна. Така. Него јадеме и термички обработена храна. Изборот е навистина голем. И пазарот се повеќе се шири кај нас, така што во веганска храна вие можете да најдете денеска на пазарот и вегански колбаси и вегански кременадли и буквално се што можете да замислите што наликува и по вкус и по мирис на местната храна, меѓутоа не е од аспект на здравјето. Факт е дека се прскаат зеленчуците со различни пестициди. Меѓутоа, во однос на животинската храна, дури и покрај таквите прскање, многу, многу, многу поздрава во секој случај, бидејќи храната што ја внесуваат животните се пред се од ГМО потекло, а второ е истата билна исхрана и соја која истата га се прска. Да не збориме за хормоните за рашто ги примаат животните за во краток период да можат да бидат спремни за колење, и да не збориме за сите оние антибиотици што ги примаат, бидејќи живеат во, услови каде што постојано се во, фекалии, во измет и во, прљавштина. Така што мислам дека тоа е доволен одговор на... краток так. Сега. За повеќе одговори, ја се извинувам, до покојно исто да дадат на ВЕГЕФЕСТ. Токму околу хормоните за раст, стимулансите за апетит, антибиотиците кои што ги споменавте, јас најдов податок кој од Светската здравствена организација и од Обединетите нации кои што вела дека во месото има 14 пати повеќе поголема концентрација на пестициди од колку во зеленчукот и во овошјето, токму поради овие нешта кои што ги споменавме, значи хормоните за раст, стимулансите на апетит, антибиотиците, Радмила зборуваше веќе на самиот почеток за ова. Да ја одговориме и на втората гледачка, односно да го прокоментирам она што таа го кажа дека модерно стана да зборуваме за здрава храна, без разлика дали е веганска или каква и да е. Меѓутоа, гледачката го посочи примерот со немалите кои што од училиште трчаат да купат хамбургер, например. Ма тоа затоа што сите мислат дека за човек да се рани здраво и да, да се исхрана која што се базира на билки, нели, на овошје и зеленчук, е комплицирано. Не е комплицирано, треба само волја. Сите нормално ускокнуваат одбаш и се, како се века, се приклонуваат кон брза исхрана. Пазете, веганството... како што кажа Столен, не значи секогаш по дефолт здрава исхрана. И веганите јадат, и индустријска храна, и обработена храна, имаме и веган джанк. Меѓутоа, пак, дури и така, да, некој веган што не внимава, придобивките во здравјето ги гледа со самото тоа што месото и млекото и јајцата ги ги сфрли од исхраната. Так. Значи, нас не е во интерес да градинките и воопшто да се...
направи една инициатива за здрава храна. Добро нещо тук около градинките, конкретно около така. Школите, бидейки тоа беше поинтата, веќе со програмата Здравијето избори имаат малце, од малце работено на темата, барем во градинките, 30% од исхраната што беше на месо и на шекери бе заменета со поздрава храна. Во школите се уште предпоставувам дека тоа не е случај, меѓутоа апсолутно ги охрабрувам, ја охрабрувам идејата на господијата дека треба да се створат, така, кои да треба да се створат услови. Исто така, така имаат проблеми вегетарианците кои се кои сакаат своите деца. Ке ми дозволиш да те прекинам, бидејќи имаме гледач на линија, малку подолго остана на линијата, се надаваме како што е со нас. Добар ден. Добар ден. Повелете доколку имате прашања. Поздрав до гостите и до вас лично. Ке ви молам едно прашање. Од колку часот ви почнува ова што ќе биде фестот во Континентал? Одлично прашање. И да, колку е влезницата за плаќање? И каде може да, мислам, да се пријавиме за да учествуваме? Така. Одлично прашање. Ева да ги подсетиме гледачите. Кога е настанот? Терминот не им го посочивме. Настанот е на 15 ноември во хотел Континентал. Влезот е слободен за сите посетители. Можат да посетат на нашиот вебсайт или на нашата Facebook страница, можат да прочитат подетално се за фестивалот, дури каде да се пријават, доколку се заинтересирани да учествуваат или само да дојдат како посетители, може да го најдат тоа сето или на Facebook страната или на вебсајтот. Ако се работи за учесници, ако сакаат да учествуваат како излагачи или како се вика изведувачи, во тој случај може да ве контактираат и вас и вие да дадете наш телефонски број за побрзо да го завршиме тоа. А инаку, значи повторно нагласуваме, слободен е влезот, бесплатно е. Ова е панагюрски систем, кај што ќе има многу храна, забава добра и плюс едукативен дел, секој ќе може да си праша и сам да се истражува за веганството, да ги праша сите вие професори, доктори што сме ги викнали, нутриционисти во недела кои што ќе бидат на располагање. И да не заборавиме дел за најмладите кај што ќе можат да се. Да не го заборавиме детското. Да, тоа ќе биде многу интересно. Ги заборавме Ребис, звездите мали на Ребис ќе играат, значи ќе имаме две професорки кои што се децата ќе сликаат, ќе цртаат, ќе изработуваат работи на тема животните, да. Тоа се Маја Танева и Наташа Антониевич, театарска представа ќе може да гледаат, ќе може да слушаат музика и целата храна ќе биде понудена по поволна цена. Затоа што нели ние идејата да се промовира овој вкусен начин на храна. И плюс Континентал ќе готви, значи ќе има и топли јадења, ќе може еве семејството како ќе дојдат да гледаат и да се забавуваат децата во недела. Ето една одлична понуда, значи недела и даваме забава за деца и после тоа ќе може семејен ручек да се направат на нашиот фестивал. Едукација, забава и секако здрава веганска храна. Имаме повторно гледач на линија. Добар ден. Добар ден, дали сте на линија? На линија сте, повелете со вашето прашање. Така? Прашам да одговорите, не е спомнато од колку часот на тој ден е од фестивалот. Така. Тоа е она што токму сега го кажавме, ме да повториме уште еднаш. Од 11 часот, во недела од 11 часот до некаде до 22 часот. До 10 часот. Да, и дали на вистина секој може да дојде да присутствува ненајавен на интернет? Апсолутно, да. Апсолутно, тоа е поентата, да дојдат сите граѓани, кои сака. Влезот е слободен. Да, бидејќи секој нема интернет и не може да се консултира по интернет за информациите. Благодарам, се најубаво. Значи, уште еднаш да повториме, 11 часот недела, хотел Континентал, Анима Мунди го организира повторно ВГФС заедно со огромен број на соработници. Е, уште еднаш ќе подсетиме, ќе има забава и за најмладите, и за повозрасните, ќе има многу едукативни предавања, ќе можете да поставите сите прашања во врска со здравата исхрана, со веганството, да им ги поставите на бројни експерти кои што ќе бидат таму да одржат бројни предавања, како што кажав. И секако, ја споменавме забавата, го споменавме детското катче. Да. Пред се ќе пробаат многу вкусна храна и ќе можат да и да бидат активни, да вежбаат и да уживаат и да се хранат. Здраво. Комплетно им испланиравте оваа недела. Може би да појасниме, значи так. Детското каче од 11 до 3 часот завршува после овакво попладне, а предавањата почнуваат од 3 до некаде до 7 часот завршува последната. Значи попладневниот дел се за предавања, а утринскиот дел до овакво се детската забава, храната ќе биде достапна преку цел ден. Така. Ви благодарам за ова гостување. Очигледно предизвикавме голем интерес. Се надевам дека тоа ќе се покаже и во недела на овој настан кој што навистина е интересен и ќе, како што кажав, буквално им го испланиравте целиот ден на нашите гледачи. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам. Ви благодарам.
Почитувани гледачи, ете веќе дознав така да ќе поминете оваа недела. Не ви треба да очекувате убаво време, бидејќи во хотелот Континентал секако ќе имате олична забава, храна и многу едукација. Јас повторно ќе ви се заблагодарам за вниманието со кое што наследавте. Со мене се дружите веќе во петок 9 часот и 15 минути, а знаете дека и утре во истиот термин ќе имаме интересна тема за разговор. Останете на програмата на 24 вести и ви благодарам за вниманието и довидување.